Овде со мене е деканот на факултетот за медицински науки, професор доктор Рубин Голаовски, со кој што ќе разговараме за една многу интересна тема. Мене ми е чест најпрвен што деканот овде. Декане, добро дојдовте во ова отворено студио на УГД FM. Добро ви најдов и поздрав до сите слушатели на УГД FM. Имате прекрасна шема и само за пофалба сте. Продолжите само така. Ви благодарам. Мене ми е исклучително драго што сте овде, еден од најеминентните научници на УГД и генерално во државата. Јас во неколку прилики следев делот она што го објавувате трудови со импакт фактор, меѓу кои што изборувавте за овие научни објави. Денеска вашето предавање се однесуваше на научните измами, односно измамите во науката. Што значи тоа, професор? Тоа, за жал, не е ниту едноставна, ниту лесна дефиниција, затоа што измамите ги има во огромен број на различни начини. Да измамиш во науката значи да измислиш научни резултати, да лажираш експериментални резултати или теоретски резултати, да преземиш од некого научни резултати и да ги прикажеш како свои, едноставно да не почитуваш етички принципи во оние принципи што важат во науката. Постојат огромен број на научни измами, меѓутоа најчесто сите можат во тие 3-4 категории да се класифицираат. Предпоставувам дека во науката има измами како и во секое друго поле на човештвото. Каде што има човек, веројатно има измами и лаги. Колку се тие опасни за самата наука? Тоа е одлично прашање. Многу ми намислат дека научните измами се од најбезболен тип, меѓутоа има предходно предавање каде што можете да видите и како научните измами влијаат врз цели развиени општества во светот, не само во неразвиените земји. Значи, целата репутација, рейтингот на една држава може да падне на најниски граници доколку се утврди дека постојат научни измами на високо ниво во рамките на нејзините научни институции или кај научните работници од таа држава. Да, интересен аспектот дека ќе се доведе срам на, да речам, на општеството, на самата институција, на науката. Меѓутоа, интересен аспектот дека голем дел од јавноста подоцна не може да се убеди дека тој научен труд е лажиран. Имаше случај со водата која што е спомнавте, која што памети. Меѓутоа, имаше уште еден многу посериозен случај според мене со вакцините. Имаше еден труд кој што го поврзуваше аутизмот со вакцините, па потоа труд кој што од Nature го повлекува или од Science, не сум сигурен. И до ден денешен јавноста не може да се убеди дека нема корелација меѓу вакцините и аутизмот. Не сум конкретно запознаен со деталите на тој труд, меѓутоа она што исто Lancet, така, не сум сигурен. Исто така може што мора да се води сметка е дека многу често има така наречено купено лажирање. Значи, одредени фармацевски компании, одредени медицински компании со цел да си ги продадат своите продукти, даваат резултати или даваат на научно-истражувачки еминентни работници огромни пари за да направат наука која што ќе биде во интерес на нивниот производ. Така да тие работи секогаш треба да се земаат со резерва, не знаете кој стои позади нејзе. Меѓутоа, она што е научен резултат секогаш може да се провери. Секогаш ефектот на даден лек, на дадена вакцина може да се провери. Кај даден број на испитаници секогаш се работи од најниско ниво, се почнува од глувци па нагоре и ефектите што некој ги утврдил мора да се покажат и кај другите пациенти и да се каже после тоа дали е навистина така или не е така. Да, науката е можеби една од ретките работи кои што самата себе си се проверува постојано. Вашите колеги ги проверуваат вашите трудови, вие проверувате трудови на други колеги. Веројатно тоа е еден импресивен систем на проверка на вистинитоста. Дали токму овде се крие и тоа што многу голем дел од овие лажови, да речам, се откриени? Да, сигурно е дека е така. Во последно време, последните 15 години, достапноста на сите научни трудови онлайн, преку интернет е овозможена, порано тоа не беше така, мораше да се бара оригинален труд или директно од авторот или да се оди во универзитетски библиотеки што ги имаат тие трудови. Меѓутоа сега секој може да ја провери работата на неговиот предходник или на неговите предходници што работат во истото подраче. Значи,
За да одиш понатаму, за да се надградуваш, треба да се повикаш на предходен истеријат, на предходни резултати. Кога ќе видиш дека некој нешто публикувал, а при истите експериментални услови, истиот тој експеримент кај тебе не функционира, тоа е прва индикација дека нешто не е во ред со таа публикација. Понатаму или можеш да реферираш за таа аномалија што си ја нашол во литературата, или едноставно не мора да ја земаш за сериозно, затоа што не се што е објавено е точно. Како што имам еден податок најдено, автор истражувал дека во неговото научно подрачје 80% од научните трудови што во суштина тој ги обработувал биле со невистините резултати или се базирале на грешни хипотези или грешно биле представени резултати. Како, професоре, да се спаси оваа појава? Рековте дека денеска е многу полесно затоа што се достапни трудовите, може секој да ги ревидира, може секој да ги анализира. Меѓутоа, еве, вакви појави има се повеќе. Зошто е тоа така? Од научно-истражувачката работа, од публикувањето на научни резултати во списанија меѓународни или со списанија со фактор на влијание, зависи и напредокот во кариерата, зависи и добивањето на проекти, зависи обстанокот на еден научен работник. Не само на научен работник, туку и работник што работи во образованието. Сега, моментално, во светот, постои еден наплив на огромен број на списанија. Голем дел од нив се лажни списанија. Значи, тие списанија можат да ви публикуваат каква сакате приказна, какви сакате експериментални резултати за одредена сума на пари доколку си платите. Значи, проверката на сите тие во наводници научни резултати мора да биде до крај стрикна, мора секој многу предпазливо да биде многу предпазлив како ќе ги искористи резултатите што постојат во литературата. Ова е една пандемија за во која што секој на некој начин, на илегален начин, сака побрзо да дојде до напредување во кариерата, полесно да дојде до пари и се користи со секакви можни средства. Откривањето, иако интернетот може да открие се сега, оди малку потешко. Затоа што огромен е напливот на трудовите со лажни резултати, од лажни вредности и огромен бројот на списанијата што ги публикуваат таквите научни резултати и во суштина многу е тешко сето тоа да се исконтролира. Да, вие го гледате од аспект на вашата фела, меѓутоа морам да ве прашам и од аспект на мојата. Како јавноста овде да се снајде? Како јавноста може да открие што е вистинито, што не? Например, ние, конкретно сега науга, да се занимаваме и со еден портал за наука, каде што читаме научни списанија, ги анализираме, да речам, и постуваме информации со кои што сакаме да запознаеме јавноста малку повеќе за науката, што сметам дека е многу важно, затоа што лично јас сакам одлуките во животот да ги базирам на научна вистина. Како новинарите, јавноста да препознаат што е вистина, што не е во науката, ако е толку многу комплицирано, дури ни вие научниците да не можете да препознаете? Тоа е екстремно тешко. Затоа, најверојатно, ви треба само вашиот осет да ви каже што е точно, а што не е во дадена научно-истражувачка работа. Како што видовте и како што слушнавте на моето предавање во 2006 година, за измислени, за грешни научни резултати на Джон Кромвел му беше доделена Нобелова награда за физика. Ако тој можел да ги излажи сите тие експерти во неговата област и да добие Нобелова награда со неговите лажни измислени резултати, можете да замислите како е на некој лаик да провери дали одредена студија научно-истражувачка е точна или не е точна, дали одредени параметри се точни или не се точни. Јас би ви препорачал, не навлегувајте во сето тоа, не можете да се снајдете. Да. Затоа што ви треба премногу ентузијазам, премногу работа за да дојдете до точноста на сторијата. Има ли некој друг начин да се водиме во животот, освен од научните трудови, освен од она што се публикува од страна на научниците? На што друго би верувале ни? Исто така многу интересно прашање. Значи, ако не можеш да му веруваш на научниците, на што тогаш да веруваш? За жал, таква дојде ситуацијата денеска. На крајот, за обичните граѓани останува да веруваат во тоа што многумина ким го кажат дека е така, дека треба да веруваат во тоа. На искуството на другите веруваат, а не треба ексклузивно и во право треба
и во правосте тоа не треба ексклузивно на секоја прва сторија да се верува дека е така. Денеска постојат измамници во секој еден сегмент од обшеството и на секоја една информација мора секогаш да се пристапува со резерва. Која смека и науката, мора да ја прашам колку според вас е важна научната писменост на општата јавност? Тоа е од огромна важност, затоа што доколку ги имате барем основните теоретски предпоставки веќе кај вас абсолвирано, тоа ќе знаете дали некоја сторија, што може да би изгледа ексклузивна, е во ред или нешто има кај неја. Значи, ќе можете да расудувате за дадена научна информација, не само за дадена научна информација, туку за било каква информација, дали да ја прифатите како таква или некоја сумнение уште од почетокот ќе имате. Секогаш, јас ги учам и моите студенти, на секоја информација настапувајте со скептичност. Во мојата кариера, јас се сретнав со на почетокот уште со еден таков парадокс. Во литературата за еден ефект, за едно соединение, сите кажуваат дека таа група е стабилна и таа група ништо не може да ја откине од тој бензински прстен за една метокси група во едно исклучително важно соединение за кое што има добиено и Нобелова награда Смит 79-та година. Јас ги правев експериментите неконвенционално, не се повикував на литературата и видов дека таа група може да се скини, дека таа може да се отстрани. Значи, од почеток не сум верувал на тоа што е напишано. А тоа што е напишано во литературата, во суштина е преземање од еден на друг. Секогаш еден цитира друг, а најверојатно само тој првиот го има тоа експериментално утврдено или неутврдено, дали е така или не е така. И сите се повикуваат од еден на друг. Никогаш не верувајте на, и не треба да веруваме на секоја информација како непобитна вистина. Секогаш бидете скептични, проверете го. Кога ќе видите дека е така со своји очи, тогаш одите понатаму. Да, во развиените земји многу се популарни оние научни популаризатори или популаризатори на науката. На некој начин ова предавање кое што вие го имавте денес наликуваше на научно популарно предавање. Во Македонија го нема тоа. Сметате ли дека е потребно научна едукација на општата популација? Во секој случај, значи, ова денеска моето предавање околу измамите во науката беше на некој начин да се поттикне размислувањето дека има и друга страна на науката, страна што не е добра, страна што не е светла. Меѓутоа, постојат огромен број на интересни теми со кои што вие можете да ги анимирате младите ученици или студенти на некој начин да се вклучат во научно-истражувачката работа. Секогаш е добро да се промовира едно таква научно-истражувачка работа што е до општ интерес, не е многу специфичен, значи што ќе биде интересна за пошироката популација. Тоа се прави секаде во светот, овде кај нас е многу сиромашно за жал. Можеме од една страна нашите услови во кои што работиме може би се причина за тоа, меѓутоа од друга страна секогаш е тешко да најдеш од другата страна слушатели за такви предавања. Некако ми се чини дека се помал и помал е бројот на студентите што сакаат вистинска наука или интересна наука да слушнат. Да, за среќа денеска беше преполна амфитеатарот. Декан ден, ви благодарам многу, се надевам дека почесто ќе се гледаме. Благодарам и на вас и секој добро.